За жал, изминатата недела општина Бусилу беше погодена со невреме, град и голем дел на земјоделски посеви се оштетени од невремето. Општина Бусилу има формирана комисија за проценка на штети и имаше период во кој што граѓаните поднесува барање за исплата и надомест на штети. Тековно се достигнати околу 150 барања, во кој што секако нели важно да подцираме дека на едно барање може да бидат опфатени повеќе површини. Генерално најпогодено е подрачјето во населените места Сара и Гечерлија. Комисијата веќе излегува на терен, се прават првите проценки и согласно тоа на крајот ќе ги видиме и колкава е штетата и согласно тоа во нашите надлежности, согласно нашите надлежности ќе постапиме понатаму. Граѓаните како штета најчесто пријавуваат оштетување на куртова капија, т.е. пиперките, потоа имаше зелка, пченка и така натаму, а исто така има и големи оштетување на овошните насади, сливите и така натаму.